Ја ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ноќен експрес со Столе Наумов и компанија. Ноќен експрес, гледајте го на канал 77.мк, _ YouTube. SMS контакт 142177. Добро вечер, Македонио, од Струга. Градот на поезијата, на туризмот, на што друго? И на Струшкото езеро. Струшкото, Охридското езеро. Охридската пастрамка. Како ќе прашаш или од која страна ја гледаш работата? На Дримот. Убава атмосфера, туристичка, меѓутоа темата за која што треба да зборуваме денеска не е баш туристичка, туку е многу сериозна, длабока. Ќе се обидеме да ја поедноставиме, да ја упростиме и да ја направиме што поинтересно во овој час. Ова е трето издание на Ноќен експрес, втора сезона. Петри Сарачини, Зоран Маджовски Гега, Столе Наумов. Поводот за доаѓањето во Струга е Дримон, еден фин фестивал кој што е во тек. Еве и главните теми за дебати: фешта во фацата на хипокризијата, свест во транзит, културни миграции, сираци на татковината, независно издавачство, љубовно писмо до алтернативната култура, гето 103, се мисли на радио 103, и на абсентија, присуство на културата во медиумите. Инаку, има еден многу интересен плакат овој фестивал, Дримон фестивал, солна киселина шише и вели дека уништува хипокризија, дискриминација, културна токсификација и сите видови на вируси и паразити. Рок на трајање, самото трајање на фестивалот, 27. до 31. јули 2016. година. Од социјалните мрежи има ли интересно нешто на оваа тема? Добро, веќе мора да го промовираме уште еднаш граѓанското новинарство, односно слушателите, граѓаните кои што доаѓаат до некои интересни содржини, од типот на некоја вест, некоја случка, да ја споделат и со нас. Тоа е многу едноставно да се направи, бидејќи на тој начин ние ќе дојдеме до вистината најбрзо и оно пред се што е многу важно, некому му е корисно кога е тоа брзо. Може да го направат или на бесплатниот телефонски број 0883 двојки, или пак да ни пишат на некои од нашите имејлови. Значи, најубаво би било на веб @kanal77.com.mk или kanal77.com.mk, или пак може да се искористат модерно со фанпејџот на радио мрежа Канал 77. И ова мораме да го кажеме, квиз прашања за Facebook и за слушателите. Што е тоа Струженец во Охрид? Во Струга се одржува традиционалната поетска манифестација Струшки вечери на поезијата, Струшки ручци на поезијата или Струшки поетски бранувања. Кој е натрапникот во Струга? Наумче Мојсовски, Велко Марковски, Никола Костески или Стефче Алушевски? На тие прашања можете да одговарате и можете, доку имате среќа, може што да добијат подарок. Може да се добијат подарок за вашата активност, така да соодветно на оно што го работиме. Но секој случај ќе биде убав спомен како подарок од тоа што ќе го одговорите точно. Дали бегство за да творите, за да изберете други форми и барањето проекти од странски донатори? Па ја би се согласил на се што е во насока на креирање на она што сум го замислил, така што немам никаков проблем да побарам средства од странски инвеститори од една страна, немам никаков проблем да побарам и домашни ресурси, да бидам гласен кога е Министерството за култура во прашање, да ги доведувам во прашање нивните така наречени политики, и да си го барам своето место, односно да со својот досегашен ангажман, како некој кредо, барам она што ми припаѓа. Така? Така и господинот Тунковски, кој што секако има габарит, кој што не сме и не може да се занемари, мора да го добие своето место во држава. Но не случајно го кажува, бидејќи голем број на режисери, театарски работници кои што го критикуваат, нели, ги критикуваат политиките на културните политики, воопшто политиката во земјата, се поретко работа тука. Има прилика да слушнам еден дел од дебатата, една приказна
за акто фестивалот кој што нели 2005-та почнал отворен од градоначалникот на Битола, за потоа веднаш идната година и годините потоа тој однос да се смени сосем, дури да немате можност да имате настапи на јавни простори кои што треба да ги користат граѓаните на Битола и тие се замислени за да има некакви настани за народ и забав, што викаат. Што се случува? Каде е куршлусо? Толку ли многу боде таа култура што акто ја промовира во очите на локалните власти? Очигледно боде. Мислам, тоа е интересен феномен и не е само во Македонија локален. По принцип, таа критичка култура јавно поддржена, секогаш го има, ја има опасност да почне да го нервира оне што ги дава парите. И на некој начин тоа и се случи. Растеше низ годините и на јубилеот на акто, од нејасни причини се уште официјално неодговорливи. Не добивме никаков одговор од општината за по ниедно прашање, ни по финанси, ни зашто не може да користиме јавни простори. Но тоа на некој начин ја го потврдува тоа што е мисијата на акто, се занимава со современа уметност и култура, која што по дефиниција ги преиспитува општествените процеси. И сега што мора значи, да мигрирате, сушност, така, ќе се одржува се оваа година и во неколку други градови. Па ќе се трансформира малце, ќе се случува во 4 градови, почнувајќи од Битола, но малце трансформирани во други локални средини, Скопје, Штип и Тетово. И тоа е на некој начин исто резултат, замислете се, еден фестивал единствен во државата што се занимава со современа уметност, стигнал до 10 години и независна иницијатива, сега кој имал поддршки од општината и од други фондови, и сега треба да истис да замине на друго место. И тоа е на некој начин односот кон таа. Вие ова е пате столе тоа твојата приказна за натрешна и така, миграција. Натрешна миграција, натрешна. Вие настапувате како просветител, но тоа тука некој оксиморонски некој израз почувствував. Велите современа уметност. Ако е современа уметност, тогаш современијето ни е масовна култура, популярност, фолк, турбофолк и така натаму. И за тоа не треба подршка, не треба проекти. Тоа не е култ ситуација, тоа е широка ситуација. Значи, тогаш вие не се бавите со современа култура, току се бавите со реалност, току се бавите со нешто што е култ, што е култура која што не допира до поширок круг на луѓе, која што е е авангардна и која што е на некој начин и гетоизирана. И дека без поддршка на странци, на било кој, на некој мецени не може да функционира. Добро, во принцип, современа уметност не мора да биде изначена со современије, се разбира, него современа сватена како критичка уметност. А, или тоа што е реално, што е современо, кој што ги преиспитува, не е уметност, така? Па не се што е современа уметност, не се што се случува уметност. Така што, тато верикал современа уметност, односно критичка уметност. Од секојаш културата била поддржана од некој, дали било мецени, дали било држава. Прашањето до каја границата помеѓу тоталитарна влијание и вистинска поддршка. И тоа е клучната разлика меѓу независна култура и зависна, независно кој дава пари. Или тоа што Односно, дали некој ти кажува што да правиш или така, само што те вели, поддржува за да си подобар. Што го вели Јунковски, мецените не сме ги измислили ние, они се неопходни, меѓутоа мецените вистински не поставуваат услови, они ја само помагаат. Идејата уметност. Па зависи се, тоа исто битно големо прашање, но еве, пак ќе кажам, тоа разлика меѓу тоталитарна уметност и поддржана уметност. Или која е разлика? Јас би се навратил на она прашање кое пред малку Петрит го постави. Тоа е, мислам, многу важно денес да се истакна, бидејќи голем број уметници, креативци, а и културни менаџери кои ќе го дигнат својот глас против било каква аномалија во општеството, во истиот момент им се скратуваат крилијата, односно средствата за нивните проекти, што е практика која што едноставно не кореспондира со цивилизирано културно општество, која што мора да прекине. Значи, твојата работа е она што тебе те легитимира, она што ти си го направил во минатото, како што Унковски го направил, тоа е она што него го легитимира, а не неговиот моментален или бивши или иден став кон аномалиите или добрите или лошите или било кој работи во општеството. Значи таа практика едноставно мора да прекине. За жал морам да признам дека во минатото спонзорите беа многу поуки кога е музиката барем во прашање, поупатени, дури знаеа и да предложат некоја група. За жал денешниве менаџери така наречени во големите компании поима немаат со музика и им е битно само рекламирањето на компанијата која што ја представува.
Значи не можам да бидам доволно, да кажам дека доволно јасно го разбрав ова, и ќе мора да ми одговориш вака. Тоа треба да значи дека тие со комунистички бекграунд разбира што е нешто добра токму музика. Така. А овие новокомпонираните... Токму така. Не сум малиц, така, јас сум... Генерализирање, меѓутоа, генерално е така. Хипокризијата. Кој ја прави таа хипокризија? Само политичарите или и во вашиот еснаф има, и во музиката, и во... Во невладиниот сектор има хипокризија, Филип? Ја не би зборел толку за... Би се обидел... Не, тоа ви беше тема. Свест во транзит, културни миграции. Да. Сираци на татковината, односно сираци, независни завршто, љубовно писмо до алтернативната култура, гето 103-ка и на апсентија присуство на културата во медиуми. Тоа се темите за дебати на овој фестивал. Да. Ја можам да зборам за оно што го разговаравме на дебатата. Мислам дека е битно да се попрецизно зборуваме кога се некои така поабстрактни термини во прашање како хипокризија, сакање, несакање, ентузијазам. Тоа се обидов да го артикулирам некако, а тоа мислам дека е многу јасно дефинирано, особено во овие времења. Имаме една доминантна култура, државно контролирана, и една независна култура и огромен е балансот тука. Прашањето е како да промениме таа ситуација од позиција на некоја независна grassroot иницијативи. Овој фестивал, други иницијативи и така натаму. А тоа за мене може се доколку она што го правиме како некако колективно делување, има некаква, се обидуваме да има некаква обществена релевантност, односно да адресира, да го адресира проблемот некако кон обществото. Дури се спомна и Струшки вечери на поезијата, во Струга сме, некаква критика кон фестивалот, било официален, било она, не, аз мислам нека добро да постои таков фестивал, но прашањето моје лично е, што го прави обществено релевантен. Супер што доаѓаат поети, но дали тие се обраќаат некако на автократите кои што секој ден не ги дизајнираат животите, на некаква ова форма на диктатура која што не постои во државата. Дали некако корелираат тие автори со сите? Тоа е моето прашање. Не е прашањето дали се тие добри автори или не. Добре дојде во ова отворено студио на канал 77 во Струга. Ај, добро ве најдов. Кажи ми, еве, едно прашање што го поставивме на сите. Дали понекоја се чувствуваш како непожелен во својата татковина, како лице, внатрешно раселено лице, како човек кој што мора да излезе, да се наполни со да ги наполни батериите, да се изрази па да се врати? Каде е сега? Напротив, не, уопште не се осеќам како непожелно. Мислам, ја кидам за да не се бавам со локалниве работи, за да се сконцентрирам на мојата работа и мисија, за да си ја направам најуспешно што можам. Така што фокусот ми е тоа што го работам. И не бегам, така ме одведе, љубовниот пат ме одведе натаму. Така што излегов малце да прошетам. Неко феро, тоа е многу честа појава во филмската уметност. Па не, за мене такви корени, веројатно добив кубански корени, имаме Куба, да не ја почнуваме темата, така ја третираат љубовта, така што наследно ми е тоа. Е, имаше една порака, Феро, Джанфранко Фере, сум Италија, што
сите мислат дека ова не е оригинално име од пораките. Кој е генезата, значи потеклото? Од кај ми е презимето? Па презимето доаѓа од Сардинија. Па фамилијата си има преселено од Дженова, прадедо ми од Дженова си има преселено на Куба, а баба ми кубанка Немесија од Канарски острови, така што сам ја шпанско-италијанска варијанта. А дојден од Куба практично, татко ми е кубанец. Чи, многу патрит или апатрит? Интересно. Така што гените ми е да шетам и да не бидам на едно место, не знам. Приказната Македокс. Слушнавме интересни работи на оваа дебата. Во главном може да се рече дека вие како екипа сте задоволни со тоа што го сте го постигнале. Тоа е сепак голем резултат, еден таков фестивал кој што не е условно речено атрактивен, нема таму блокбастери, нема звучни имиња, нема фама, нема гламур. Сепак се повеќе публика, се повеќе места низ Македонија. Дури и рурални места каде што луѓето тешко допира до поинаков тип на култура, надвор од оние пифтијади, сармијади, копитијади и така натаму. Но доаѓа моментот кога и екипата се изморува, се заситува, кога треба да се направи нешто ново, кога треба можеби да се порасне или да се прошири. Докаде сте со енергијата и како ќе се менувате? Како новороденчиња сме, значи MakeDocs проектот има 5 сегменти. Еден од сегментите е MakeDocs фестивалот. Значи структурата некако ја поставивме во две хоризонтали од млади и стари и голем борд кој што одлучува за посите прашања на естетско и организационно ниво. И секој сектор сепаратно си ја врши својата работа внатре во секторот. Така што функционираме за наши простори, каде што е несвојствена хоризонтална поставеност, функционираме и мислам дека и тоа заслуга зашто функционираме, зашто на младите им дадовме, условно да кажам, позиција, значи равноправни сме. Има ли институционална помош? А институционална има, така и тргнатна, значи символична беше првата година помошта, ама добро е што добивме поддршка во годината кога беше забрането нови манифестации да се подржуваат. Имавме добро спремен лаборат, добра програма и практично мислам дека фестивалот се одржува сам по себе заради квалитетот на селекцијата. Не мислам само на филмовите, него комплетната селекција. Од мезетаријанскиот момент, значи сите гости што доаѓаат се одушевени од храната, се одушевени од дружењето, од сите пропратни активности кои што ги има фестивалот, така што мислам дека самата селекција си го прави своето. Меѓутоа морам да кажам дека основна работа во овие манифестации кои што ги правиме е екипата. Го повторувам квизот за оваа емисија, чии што резултати ќе ги читаме во наредната. Што е тоа Струженец во Охрид? Во Струга се одржува традиционалната поетска манифестација која се вика Струшки вечери на поезијата, Струшки ручици на поезијата, Струшки поетски барнувања. И кој е натрапникот во Струга? Наумче Мојсовски, Велко Марковски, Никола Костески или Стефче Алушевски. Стигнавме до рејни асоциации. Шурбена, што те асоцира зборот политичар? Политичар? Да. Од прва, ама. Политичар. На нешто неубаво. А култура на нешто убаво? Да. Слобода. Слобода во контекстот во кој што живееш. Како воздух кој го дишеш. Во тој контекстот. Нашиот македонски. Дзид. Препрека. Препрека. Бранд Феро. За политичарите. Со професија која што ограничува. Ограничува. Си имал понуда некојаш? Си снимал митинзи на партија некојаш? Си работил така нешто? Сум снимал, да. Чисто професионално се исклучуваш или беше вознесено? Не, само ми текнуваше дека на концерт боле се осекам, значи повеќе примам. На било која културна манифестација примам енергија, имам некаков фидбек. Не.
фестивали на што те асоцираат? Уф, на нешто многу убаво. Нешто што... Ама внимавај, фестивали можеш... и Цветници, и Гоцефест, и Макфест. Абе, види, фолклорот апсолутно треба да се негува. Традицијата, значи културното наследство апсолутно мора да се негува. Ако тоа не го негуваме, значи нема да имаме манифестации, нема да имаме фестивали. Крос медија проективе многу привлекуваат публика на фестивалите, значи на уредиве на кои што се младиве, на тачовиве, на телефониве, значи имаат интерактивни игри, си имаат интерактивно пратење на фестивалите, така што може во својот свет да прати нешто што му се случува тука, така што тие... Добро, ова за филмска медија... доведеста не го постиг, затоа што зборувам, пиратеријата е интересна. И за музика зборувам, значи за музика, не само за... Да, и за филмисто. Да завршуваме полека. А јас сакам само ова да довршите. Дали може да го препознаете човекот на карикатура? Ај, по... Се гледали? Не можам деталите да ги видам. Методи Андонов, нашиот карикатурист, ми личи малку на се... на Рей Чарлс, не знам. Ова е плаво бради. Не, изгледа, има недостиг малку на косичка. Не, не, светлото не се... Али од вишок на брада. Не, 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 тоа е... Што е тоа? Ова... Тази бричена брада. Знаеш на кој... На кој ми личи на овој глумецот Султан Сулеман, што го без наочари сам. Шурбановски. Знам дека е Шурбановски. Не, не, чисто само да видиш ова. Или овој глумецот, како се викаше, што го осуди, ако не и го затворија заради сексуални злоупотреби. Козби, како се викаше? Извршен продуцент Горан Гаврилов. Водител Столе Наумов. Продукција Канал 77. Август 2016.